Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Фала ви уште еднаш вие што дојдовте и што сте со нас. Ова е голем настан за нашиот клуб и за целата наша држава. Значи, користуваме шанса ние да ги повикуваме сите ваши гледатели на што ве следат вашиот сајт, но исто така и сите граѓани на Македонија, но и од околина, пошто е голем натпревар. Динамо Загреб е еден од најголемиот клуб у Балканот, значи, да биде сѐ како што треба, да биде ден за паметење, ден за слава за сите нас тука. Што следува за тоа другото што се каже, сите тие настани такви што се, сите ние како клуб ги осудуваме и им порачуваме на сите наши навијачи да бидат со нас, да не поддржат нас, да ги поддржат играчите. Значи, правиме нешто големо за сите нас тука и за нив, пошто сепак фудбалот се игра за публика и ги замолувам да бидат како што барат УЕФА и сите други, фер и коректни навивања. Не треба да се зборува за тоа, се знае дека тоа не е убаво, значи, сегде кај што е така, лошо е, лошо за сите. Сепак сите сме граѓани од кожа и од крв, коцки, сите сме исти. Значи, не треба така да се гледа, баш затоа е фудбалот, баш ние сме како клуб за тоа и познати, баш сме мултиетнички, имаме и многу играчи од странство, тука имаме од сите народи, значи, кај нас никогаш не било тоа проблем, си уживаат и играчите, но тоа што се случило таму, се молам да не се случи повторно више.